Оваа иницијатива е за општото добро на сите нас. Аман е граѓанска иницијатива која има за цел да го обедини народот во борба за подобри услови за живот и социјална правда, без разлика на политичка, етничка, верска или било каква друга определба. Зарем не сме сите ние подеднакво засегнати од континуираните поскапувања? Второ, оваа иницијатива има за цел да обединува. Затоа ќе се држиме настрана од сите прашања кои може да креираат раздор меѓу народот и ќе се сконцентрираме на она што не обединува. Особено ќе бидеме внимателни кон политичките манипулации и партиските интереси. Во оваа иницијатива треба да се препознае секој свесен и секој совесен граѓанин на Република Македонија, без разлика дали е симпатизер на ВМРО, СДСМ, ДУИ, ДПА или која било друга политичка опција. Трето, нашиот револт е насочен кон Регулаторната комисија за енергетика, која треба да е првиот столб што ги штити интересите на граѓаните. Индиректно, оваа иницијатива е насочена и кон Владата на Република Македонија, од која се очекува да има слух за проблемите и барањата на народот. Ние не протестираме против моменталната власт, туку се обраќаме кон неа и кон сите идни влади како кон институција чија обврска е да ги штити интересите на народот. Четврто, оваа иницијатива е против богатењето на корпорациите на сметка на народот. Регулаторната комисија за енергетика, како независно државно тело, не смее да биде поткупена во прилог на интересите на корпорациите, а на штета на секој граѓанин на Република Македонија. Не смееме да дозволиме ниедна државна институција немо да допушта осиромашување на народот поради богатење на неколкумината. И кога неправдата станува закон, отпорот станува наша должност. Знаете што е пораката? Да ви ја преведам. Ова е извадок од регулаторната комисија. Образложение нема, бидејќи е 200 минус 200 врз 200 минус 10 е неопределено, нула врз нула. Али ако извадите 20 напред, ќе остане во заграда 10 минус 10, се кратат тие и останува 20. Пораката е, немаат образложение, а извлекоа 20%. 20%? Толку е. Има ли повеќе од 20? Исклучи го телевизорот, уклучи го паметот и давај глас. Така пишува. Читајте го. Ги молам сите на 24.08.2012 во паркот на Чаир во 6 часот 18. Ги молам сите, сите да дојдат. Дека со 1000 денара ЕВН ни зима 330 денара. За 12 месеци 4000 денари. За 72 месеца 4000 евра. За милион народ 400.000 евра зима ЕВН од нашиот грб и инвестира. Јас сум направил трефостаница во Газибаба, ама со мои пари, со ваши пари. Не се ЕВН. ЕВН е хајдучка фирма. ЕВН дошол од Австрија да краде тука. Така, сите во лютем ме 24-ин димвер. Ето тоа.